Голем дел за денес за нас, е, јас од моје лично име, на сите театарски дејци, од кавадарци и за сите кои што гледат КТВ, им го честитам Светскиот ден на театарот, 27 март, како и повечето театри низ Македонија и низ целиот свет, и Кавадарскиот театар при Дом на култура Иван Мазов Климе, се потруди да на некаков начин го одбележиме тој ден. Обично тоа го прават со представи, меѓутоа ете овој пат ни решиме да биде малце поинаку од обично, а тоа ќе биде со еден вид на трейлер за представата која што следува за десетина дена. Се работи нели за представата Убавицата и Зверот, каде што тука во галеријата при Домот на културата ќе бидат изведени кратки 3-4-5 сценички од по неколку минути, и тоа да биде еден тизер, еден трейлер за тоа што ќе се случува на премиерата на Убавицата и Зверот. Да. После тоа ќе се прочитат светската порака и македонската порака. Да, македонската порака ќе ја читам јас, а светската ќе ја прочита колешката Мики Цилова. 27 март, меѓународен ден на театарот. Голем празник за нас театарџиите. Тој ни доаѓа како кучина слава. И тогаш театрите се обидуваат на тој ден да дадат премиера, по можност добра. Па потоа коктелче, баш како на кучина слава. Јас имав посебна среќа што на 27 март два нови театри се отворија со мои представи. Театарот за деца и младинци со представата Чудовиштата од нашиот град, според текст на Русомир Богдановски, тогаш македонската порака за денот на театарот со специјален хелиобалон беше испратена во Вселената. По неколку години се отвори и театарот Комедија со Ах, љубов моја, на мој текст и режија. Долго време сум во театарот и имав прилика да доживеам два радикално различни периоди во животот на македонскиот театар. Првиот, кога Македонија во склоп на Југославија водеше сметка за културата, сакаше да се покаже пред другите републики, беше горда кога ние правевме добри представи, победувавме на меѓународни фестивали и на фестивалите во Југославија, патувавме по турнеи во разни земји по светот. Тогаш ниту еден од режисерите не знаеше колкав му е буџетот на представата. Сценограф, костимограф, композитор, затоа што за секоја представа специјално се компонираше музика. Нормално беше да ги имаш најдобрите, секое работно место беше покриено со соодветно квалификуван човек. Во Независна Република Македонија имаше околу 20 национални установи кои целосно беа финансирани од Министерството за култура. Дојде демократијата, во театрите дојдоа партиски директори, кои си носеа партиски режисери, кои си бираа партиски глумци и со работници и со големи буџети правеа големи проекти, не представи. Проекти според големи автори. Големи најави, мали резултати. Ке се променеше власта, нови партиски директори, нови партиски режисери, нови соработници, големи автори, големи најави, а се помалку публика, помалку репризи. Сонувавме за некогашните 200, 300, 470 репризи. Представите кои се играа по 10, 20, 29 години пред полни салони, со редици пред билетарата, со среќна и насмејана публика. Уметноста е мир. Секој човек е уникатен, неповторлив, посебен, а сепак ист како и секој друг. Нашата видлива надворешна појава е различна од секоја друга. И се разбира, сето тоа добро и убаво, но исто така и во секој човек има нешто што му припаѓа само единствено нему, а тоа е самиот тој. Односно тоа нешто можеме да го наречеме неговиот дух или неговата душа. Или може да одлучиме воопшто да него именуваме со зборови, да го оставиме тоа нешто намира. Но колку и да сме различни едни со други, сепак сме слични. Од било кој дел од светот, луѓе сме во основа слични едни на други, без разлика на кој јазик зборуваме. Како некој парадокс, потполно исти, а истовремено различни. Уметност
Добрата уметност успева на свој чудесен начин да ги соедини уникатното со универзалното. Но ни допушта да разбереме каде е разликата на она што би се рекло што е уникатно, а што е универзално. Уметноста ги пробива сите јазични бариери, сите географски граници на сите земји и држави. Уметноста не прави со изедначување на различностите. Секое добро уметничко дело се состои токму од тоа нештото туѓото, нештото необично, нешто што не можеме да го разбереме целосно. На некој начин, сепак, ќе го разбереме. Содржи мистерија, би рекол. Содржи нешто што не воодушевува и што не тера да ги надминеме нашите поставени бариери и со тоа да го создадеме и да го надминеме. Ете, како посебност и разликите што ние не можеме да ги воочиме, исчезнуваат, оставајќи зад себе една колективна изедначена отапеност, каде што секое различно нешто представува закана за која треба да се искорени. Војната е борба против се што е длабоко во нас, против посебното и уникатното. Овде зборува за уметноста во општи рамки, не посебно за театарот или за драмското пишување, затоа што како што напишав, секој уметничко дело длабоко во себе се врти околу едно единствено нешто. Земајќи ги сосема посебните и комплетно уникатните нешта, правејќи ги универзални. Соединувајќи ги посебното со уникатното со помош на уметничка експресија и со елиминирање на нивната особеност, туку со потенцирање на нивната различност. Војната и уметноста се спротивности, исто како што и војната и мирот, толку едноставно. Уметноста е мир.